Драги наши, во денешната анкета пред викенд на Охрид 1, ќе ги запрашаме охриѓани дали би сакале да чувате домашно животно змија. Многумина од нас чуваме кучиња, мачиња, папагали и разни видови птици и сепак разни видови домашни животни. Но вакво несекојдневно и несвојствено домашно животно, ретко дека некој би посакал да чува. Да погледнеме што ќе ни кажат охриѓани. Дали би чувале змија за домашно животно? А? Змија би чувале за домашно животно? Знам македонски, јас не сум тука. Баш бе, не знам шта е тоа. Ај, чао. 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 Зошто? Не, не, не. Зошто? Не е злато. Ја, не, не, на младите. Домашно животно? Не. Никако. Страшно е? Да. Дали би чувале змија за домашно животно? А сега да ве прашам ја, зошто сакате да се ослободите од змија? Не знам, не се ослободуваме. Дали би чувале змија за домашно животно? Не. Не. Имаме ние доста побитни работи, и деца да чуваме и све. Змија, животини, свака му част, све си имат свое место. Змиите каде му е местото, животните, кучињата каде му е местото. Ние сме така. Фала многу. Би чувале змија за домашно животно? Јас? Да. Не се плашам, ама не би чувала. Зошто? Едноставно за името. Да? Иначе не би чувала. Не би чувала, а сакам да ги гледам, да ги мазнам. Да? Ги гледам на телевизија нон-стоп, на овај, како се вика, на животни. Animal Planet, на да. Animal, да. Да. Во ред, Ви благодарам. благодарам. Извинете да ве прашаме, дали би чувале змија за домашно животно? Никако. Да? Не. Страшно е? Па, страшно е. Да, не ги сакам. О, језиви ли? Да, а вам? Исто. Зашто ме прашувате тоа? Е, па мора да прашам нешто во анкета. Добро. Фала ви. Да ве прашаме, дали би чувале змија за домашно животно? Не? Зошто? Страшно е? Да. Благодарам. Дали би чувале змија за домашно животно? Какво змија? Дали би чувале змија? А, не. Не? Не. Зошто? Страшно е? Ами, не, имаме куче и трудно се гледа. Да. Трудно, иска грижа, като дете. Да. Да гледаш домашно любимец, едно дете гледаш. Фала. Фала. Змија како домашно животно. Одма ќе се оградам од прашањето и ќе одговорам негативно, значи не. Од една проста и едноставна причина, бидејќи имам огромна фобија од било какви видови на влекачи, вклучувајќи ја тука главно и змијата. Можеби ова прашање требаше на мојата сопруга да го поставите, таа е голем љубител на змии, има дома огромен број на фотографии со змии. Меѓутоа не можам, бидејќи кога ќе видам змија, јас денот го поминувам така лошо, неубаво, имам некое непријатно чувство. Инаку во таа фамилија на змии и смокови постојат различни, ево, легенди од мој аспект, од историски да кажам. Постојат преданија дека секоја куќа си има свој смок, значи свој чувар, заштитник, да, заштитник на куќата. Можеби со урбанизацијава малце и таа приказна и легенда е згасната, меѓутоа сум слушнал доста од постари дека ги негувале, ги ранеле и слично, ги напојувале со млеко, да, не смееле да се убиваат, бидејќи тоа носело лошо во куќата, некоја непријатност и несреќа и слично. Меѓутоа, дефинитивно, јас не сум човек кој ги сака и обожава змиите, иако знаат да фасцинираат со своите шарки, со своите неприкосновени движења и слично, меѓутоа, верувајте, имам језивост и не можам. Е, сега постојат различни мистификации во тоа што препознавате под змија. Може да е некоја девојка непријатна, вака, жена или слично. Меѓутоа, ако е буквално прашањето, мојот одговор е дефинитивно не, не би чувал. Благодарам.